Самиот факт дека сонце, вода и воздух се основни три, нели, појави кои што се потребни за производство на храна и за живот воопшто, докажува тоа дека колку ни е потребна водата за нас земјоделците и за производството на земјоделските производи. Без вода нема живот, без вода нема ни храна, нема ни производство, нема ни земјоделство. Кај што нема наводнување, приносите се многу мали, катастрофални, има многу трошоци. Па видете вака, водата не, за нас посебно земјоделци, а и за сите, значи живот. Без вода нема ништо. Вештачкото езеро во Прилеп е некаде околу 70 години. Системот е тој што е, како, мислам, мрежата за наводнување, таа не е проширена. Имало план некогаш да се направи уште две-три брани, ама еве, за жал, 70 години не е направено ништо. А ова беше лутерка, ама ете изгина. А тоа изгинато баш од суша. Последните години многу слаба вода има, не врне и осеќа се, многу се осеќа. Поилки може да се направат, нема извори кај нас. Среќа што имаме бунар и што со моторче ги поиме. Катастрофа е, не. На пролет што убаво, зелено, ама сега со кога фане жешкото, нема, нема. Ослабнува и млекото, го намалуваат го млекото и нема што да се пасе. Години наназад не се инвестира во одржувањето на постоечките системи. Еве, ќе го земам примерот за кај нас во Тиквешијата. Имаме многу дефекти на линиите кои што се подземни, нели? Потоа имаме со години наназад дефекти на пумпите кои што ја испумпуваат водата, тоа е во село Марена, за да стигне до горните зони за поливање. И затоа е потребно да се инвестира во тие системи за наводнување, односно да се одржуваат навремено. Водата значи живот, производство на јаболка во доволна количина, во доволна мера да имаат и да можат да опстојат овоштарите со нивното производство понатаму во иднина. Без вода нема да има производство на јаболка. Езерото изумира, го снемува пред наши очи. Тие бушотини кои што ги користат овоштарите за наводнување се спуштаат по 5, 10 и 15 метри надоле. Повлекувањето на Преспанското езеро значи и повлекување на подземните води. Ако сакаме да имаме преспански јаболка и по 10 години, мора да имаме одредена акумулација на позиција која што веќе е добро позната, има одредени студии изработени, од таа акумулација да се наводнуваат преспанските овоштари.